Лаврата кажа, пак ли ки ми гаташ? Ако де, ако, сакам да видам што ти стои сега, кога се ослободи од лошата хенза. Со нож сакаше да ме закора. Со врела вода очите да ми ги испече. Ама баба Мила ми ја избрка и нема повеќе да се врати. Ке видиме. Сето дека го имам детето во мене, ќе бидам глумец. Кога тоа ќе порасне, нема повеќе да бидам актер. Тој беше дете актер и го гледавме како расте пред малите екрани. Пораснавме со сериите во кои што беше главна улога. Потоа беше феноменален на театарската сцена која што живот значи. Мене ми е голема чест и огромно задоволство што денеска ќе правиме театарџиски муабети со единствениот Рубенс Муратовски. Браво. Како си, Рубенс? Одлично. Драго ми е што ќе ни прошеташ на улица Македонија. И мене ми е драго што ме викнавте да ви прошетам на улица Македонија. Ти си скопско дете, роден си во Скопје, за години не правиме муавет, иако нели велат за женива не се прави муавет за години. Кој за мажите, зашто па за мажите да се прави муавет? Да, сега е модерно мажите да се грижат за себе, да ги кријат годините и така и повеќе да наликувате на жени. Имаме многу муавети, јас сакам и милувам да кажам секогаш кога имаме глумец за гостин, дека ќе правиме театарџиски муавети. Не сум актер, ви се воскитувам за она што го работите и кејф ми е што ќе слушнам денеска се што е ново за во врска и со драмски. Ајде да се придвижиме и да си седнеме. Може ово овде да го слечам? Слободно, можеш да се чувствуваш како дома. Не знам дали ти се близки кафеанските атмосфери, и, но ние се трудиме тука да постигнеме таква некоја атмосфера за супер. Лаган муабет заедно со Винца. Мене ми е идеално за сега. Како си, пред се? Добар. Добар, трчам натаму, наамо. Добар. Многу си зафатен. Па имаш многу функции, меѓу кои најубавата си татко и како постигаш се? Не знам како постигам, само се постигнува. Приоритетите мора да се ги наместиш и потоа се ќе биде добро. Приоритет ми е секако фамилијата, за жал, на театар. За жал, нормално би бил идиот доколку не ми биде приоритет фамилијата и семејството и децата. Но сето останато време го користам за да бидам подобар во она што го работам во професијата. Колку успевам сега, тоа е друго 12. Некако, кога слушнав дека си уметнички директор, ти си ми баш онака лик кој што не ми изгледа дека пати да има некоја функција, ниту па е оптеретен со функции. Прво, буквално... прво не е уметнички директор. Добро, извини грешка. Прво е уметнички раководител, ба да, знам сите така. Добро. Има голема разлика. Што е разликава, извини? Па разликата е во даденава ситуација, сите уметнички раководители во Македонија се советодавно тело. Добро. Тоа е прилично различно од да имаш и некаква извршна моќ. За моја среќа, директорот во Драмски театар Роберт Велјановски ми е близок пријател покрај се, така што имаме заеднички јазик и едноставно решаваме за некои работи. Си велам, доколку е неразбрано таа страна, доколку ниту еден совет не прифати, тогаш нема потреба да бидеш на тоа место. Успеваш да се наметнеш како некаков си авторитет меѓу колегиве, исти се односите пред да станеш уметнички раководител и сега? Апсолутно. Барем јас така се однесам, не знам. Ако сум го сменил мислењето, нека кажат, сум го сменил односот, веднаш нека кажат, ќе се поправам. Значи, уметнички директор, раководител, што и да е, ќе бидеш една, две, три, пет години, една и пол, неважно колку, потоа повторно ќе се вратиш кај колегите и повторно треба да
ќе се вратиш, јас никогаш не сум отишол, но ќе бидеш само актер и едноставно ќе мора истата сцена, ќе бидеме приморани истата сцена да ја делиме заедно. Затоа не ми се допаѓаат функции. Не функциите, туку едноставно знаете како функцијата е на нешто друго. Нели цел живот ние мрчиме, вака треба да биде, така треба, зашто вака не направи. Сега да. Тоа беше основната причина зошто прифатив. Кога веќе ти се нуди можност да се обидеш да направиш да не мрчиш во кафана цело време и да Тачно. Кажеш како и дома треба пред да биде, телевизор, ето, да. Така, тогаш доколку имаш некаква моќ да го направиш она што сметаш дека треба да биде, независно дали потоа ќе се испостави тоа дека дали е добро, дали е лошо, тогаш зошто да не отидеш и да се обидеш да го направиш тоа што си го мрчал цело време по кафани. Прилично е хедонистички така да седиш во кафа, ајде што е ова, па се ништо знаеш, не е. Се знаеш, ала кај нас има многу стручњаци, рубен си. И кога ќе дојде, ајде де, покажи како, ма не, мене поубаво ми ја да седам во кафана. Аха. Да... Успеваш да ги реализираш своите идеи со ова што си сега поставен или балансираш постојано или мора да се балансира? Не може да не може 100% никако да бидеш. Јас и ден денешен не сум убеден дали сум не е ова фраза, не е демагогија, туку најискрено како сакате разберете, не сум убеден дали сум доволно добар за работата која што извршувам во смисол на уметнички директор, раководител. Знам колку сум добар или колку сум лош како актер. Тука немам двојби, но едноставно наметнување на еден критериум, една естетика целосна на еден театар е прилично комплицирана работа. Тоа не може еден човек да го прави. Убеден сум, тоа мора повеќе луѓе да го прават, затоа јас се... Разговарам едноставно со колегите, не само со директорот генерален, за тоа како треба да изгледа театарот. Дали успеваме во тоа или не успеваме, тоа е веќе друго прашање. Но едноставно, убеден сум дека е сосема различно. И ако мислите дека е тоа исто, е добро, да глумец и знаеш што треба да се прави, не е баш, не е баш така. Така што... Предпоставам дека таква некоја одговорна функција... Добро, функција лош збор, али таква некоја позиција треба да имаш повеќе таленти во еден, да си менаџер и човечки ресурси, да знаеш да се справуваш, понекогаш да си малце психолог. Па нема поима, да, така ми изгледа барем мене од страна. Да, и згора на се, знаете како, не може одеднаш за една, две години драмски, одсекогаш бил голема институција и таква ќе остане секогаш, независно дали едни вака во некој период ќе зборуваат, други онака во некој друг период, независно, драмски е најголемиот театар во Македонија, со најмногу потенцијал за да биде уште поголем. Едноставно, на драмски му се случи во краток период една промена на целосна промена на генерација. За наша несреќа, морам да кажам, неколкумина од најголемите глумци во драмски, глумците кои што носе, ги носеа сите главни улоги, отидоа кои директори, кои градоначалници, кои во парламенти и така натака, едноставно со тоа не може да се не може лесно да се преброди. И сега тежината на репертуарот останува на овие помладите. Луѓе кои што во наводници, нели, завчера дојдоа в театар и едноставно треба и тие, треба и публиката да се, треба и тие се навикнат на товарот кој што го носат, на одговорноста кој што го носат, а исто така и публиката да создаде во нив нови, да гледа во нив нови звезди, затоа што порано беше многу, многу поинаку, морам да кажам. Ми го зема зборот од уста и сакав таа тема да ја отвориме. Зошто кај нас, еве, предпоставам дека имаме многу квалитетни актери и генерации кои што се надежни, но зошто во последно време немаме, што велиш, звезди од театарот? Имаме звезди, ама... Други се звезди. Знаете как, порано, еве, почнавте со една, со Белото цигарче. Така е. Најодговорно тврдам дека јас до да наполнам 17 на години, 16-17, до тој период имав повеќе снимено и се уште имам повеќе снимено серии, телевизиски, филмчиња, филмови од сите глумци денес заедно во Македонија. Тоа е поразително. Значи, звездите се создаваат на ТВ. Во театар доаѓате
да ги видите оние кои што сте ги виделе на ТВ, за да ги видите во одблиско, во живо. Значи, обратна е работата. Кај нас, ете, која е последната серија која што се снимила? Лоша нека е, најлоша нека е. Која е последната која што се снимила? Треба малку да почекај, ама ова, ама она. Да. На времето, на вистина, беше драматично, многу се снимаше, постојано се снимаше и од квантитетот излегуваше квалитет. Зошто Рубенс нема простор за нашите македонски серии? Ние сме преплавени од серии турски, предходно имавме една ера на шпански серии. Значи, народот сака да гледа серија, но зошто тоа мора да е нешто увозно? Нема доволен буџет, нема спонзори за такви серии, немаме навика. Нашето, знам дека, еве, јас сум генерација која што порасна со Салон Хармони, серијата во која што ќе те видиме подоцна. Една од последните работи. Така, со многу македонски серии, еве, па и Белото циганче, па Булки крешините, иако е малку постара, ние ги гледавме репризите на МТВ, зимско рекреативна програма. Ние пораставме со тие серии. По што е проблемот? Прашајте ги газдите на телевизиите. Тоа се нивни телевизии, нивни пари. Јас можам пак јавно да ја прашам македонската телевизија, која што во чиј опис на работно место е да создава серии, телевизии, ТВ серии и така натака, зошто таа не снима. А за овие останативе телевизии си имаат газди. Веројатно им е поевтино да земат од надвор серија и да ја надсинхронизираат. Да се разбереме, никогаш нема да бидам, нити сум бил против надсинхронизирање. Дали е тоа турска, дали е американска, дали е британска, неважно. Доколку, мене ми е седно дали има турско знаме или американско знаме во филмот, серијата, да, кога нема македонско. Јас сакам да има македонско знаме, кога нема македонско, тоа ше, барем за мене, потполно се исто. Дали е вакво или во претходните серии кои што се снима македонски, значи ние имавме одсликување на секојдневието на еден просечен македонец. Сега во турските серии, можеби малку дрско ќе звучам, го одсликуваме секојдневието на еден менталитет кој што не е наш. Јас понекогаш искрено се згрозувам кога млади луѓе од 10, 12, 13 години во своето секојдневие како морални принципи внесуваат работи кои што ги гледаат на турските серии. И што и со американските? И со американските, не важно. Која е разликата? Да, да. Кога немаме наше... Да, искрено и многу ми фали. Јас сум секогаш за она што е македонски производ, без разлика дали станува за театар, дали станува за музика и така натаму. Ајде да правиме муабет на она што беше убаво некогаш и на она со која што се гордеевме. Се сеќаваш како се случи твоето, како се случи аудицијата за твоето прво појавување на телевизија? Мислам дека чином беше Булки крешините? Да, Булки крешините првото, не е првото всушност, е првото што е многу популарно. Јас бев во школа во учев основно школа во Јана Москоменски. Затоа што мајчица, баба ми живееше во тоа мало и полесно беше, јас во кисела вода живеам. Од секогаш, но поубаво им беше на моите тука да учам во тоа школа. И да ме земаат баба ми и дедо ми од школа, додека се тие на работа и така натака. Значи, во второ одделение бев кога мажот на наставничката, Спасе Нелов, му требало човек детенце за неговата радиодрама Јоргован, која што се вика и каде да отиде да го земе детето, кај нормално кај жена му во поделението. Како денес се сеќавам, имавме секој од децата читавме колку букви во минута ќе исчитаме или број или зборчиња, независно што. Сите читаа по 80-90, ја читав од 50-55. Не знаев баш многу да читам, ама човекот нешто видел во мене, ме зема. Ја снимив радиодрамата, една од најубавите радиодрами што јас снимил воопшто. Ама откако ќе ти влезе чевијата, веќе по неколку месеци имаше аудиција во детската радиодрама. Јас влегов, пеев песна, кажав монолог, ме примија и таму си останав. Значи тоа беше оној клик момент во твојот живот кога свати дека тоа е тоа што сакаш да го работиш.
Па никогаш не сум се ни прашувал јас дали сакам да го работам ова. Ага. Туку едноставно така се наместија спонтано. Работите. Никогаш не сум се запрашал, дали сакам јас сега ова да бидам, дали да продолжам или не. Туку едноставно така појдоа работи. Имаш некој што се занимава со некоја јавна професија во твојата фамилија или пак со глумец? Глума, со так, не. Не. Никој. Како реагираат твоите? Тоа беше време кога па не знам актерите и актерството дали беше толку. Па не знам, сигурно им било убаво. затоа што сигурно им било убаво, да, да го гледаат детето, да си го гледаат на телевизија, па сигурно биле важни. Ова е слика од тој период? Ова е од Булки Крешините. Да, ова е нашиот да. Со најголемиот од македонските актери, од дефинитивно. Буквално порасна на телевизија. Ти беше ли тешко како мало детенце? Не, напротив. Или се ти беше тоа некој природен момент во однесувањето? Тоа е игра, јас ништо не сум размислувал, тогаш јас и од денешна перспектива кога ќе се обидам да се сетам што јас не се сеќавам кога сум седнувал да учам текст. Ага. Или да не можам да научам или да имам некаков проблем. Туку едноставно детска игра која што веројатно добро режисерите. Ама претпоставувам дека во тоа време професионализмот бил на многу високо ниво. Паметиш некој момент кога ти беше онака тешко, кога те враќаа 10 пати да снимаш една сцена и кога ти беше како мало дете исплашено, ќе станеш и нервозен? Па, не сум бил нервозен, ама секако сме се враќале по многу пати да се снима една иста сцена. Баш беше до бескрај професионалност. Ага. Булки Крешините се снимаше, ако не се лажам, 3 цели месеци, ама не одење дома, па туку едноставно бевме сместени во Велес, се снимаше во Стари град, најголемиот дел, и едноставно таму бевме. Значи, буквално, в туа фамилија беа по старите актери, ти да, да, но ти бев многу мал, мајка ми беше со мене, баш бев малечок, тоа е 80-та година, бев 9 години. Но и баш заради тоа ми беше, ама навистина јас не се сеќавам. Тоа беше летен период, одеше во училиште Рубенс? Требаше да почнеме во мај, ама за жал тогаш другарот Тито не умре, па жалеше цела држава и во јуни продолжив. Па не, глупаво беше во мај да се почне да. Така да е, така е. Да, тоа беше друго време. Рубенс, јас предлагам да се напиеме малце винце, а маестралните група Маестро да ни отсвират нешто. Одбравме забавна македонска музика, па да ги чуеме како звучат. Ајде, момци. Си ти да сме си евергрин, љубав без почеток и крај, ко златен круг. У глава носам албума на секој нос, твоја светлав и твоја ракопис. Не водиш рекорд во позна дел што го отвора. Често на улица ке наслуша, види го шета како дјавол сам, а нека е луѓе, не си прозбора.
samo čekavo negde da se pojaviš, neka sam ovde može neko ke mi dojavi. Iste kameno ti spreo, ke mladinski na keotama, da tu note drug. On je stari lipi, pak me trugat kako plin, o kako sakav ja si ti da sve si evergli, ljubav bez početok i kraj, ko zlate krug. Smisli drugama ne biva, lični ni malko slišni na tebe. I samo čekamo negde da se pojaviš, neka su mole može nekoj kad ti dojavi. Iste pako ti fontana, taj klupa dana strana, ama dan tu mote drug. Ni smeja reče što i daje, samo daje si, neka raste, ja si ti ke sme si evergreen, ljubav bez početok i kraj, ko zlate gru. Стравните група маестро. Благодарам, момци. Колко ти значат наградите во твојата кариера? Имаш многу награди, многу си скромен, никогаш не се фалиш со нив, не те гледаме, не можеш да ни излезеш од фрижидер, како што поедини личности излегуваат кога ќе освојат некое признание. Например, ја доби лани на фестивалот за Гола месечина, освои награда. Освои награда на 2011 година од Дневник, так, за актер на годината. И уште нешто посетиме? Значи, вака, нема да бидам пак демагог. Mm-hmm. Наградите не може да не ти прават убаво. Но има една многу важна работа, тоа е дали ја добил наградата или не ја добил. Mm-hmm. Јас било кој, тој што ја заслужува нормално, нема да го направи подобар актер mm-hmm. од тоа што бил. Mm-hmm. Ниту пак ако ја добие, ниту пак недобивањето кој го направи полош актер mm-hmm. од тоа што бил. Но едноставно кога некој ќе го препознае твојот труд и ќе го вреднува, значи дали е публика, дали е комисија некаква или така натака, кога ќе го препознае и вреднува трудот, убаво ти е во секој случај, нема збор. Но познавам многу актери кои што не добиле награда, а заслужиле барем пет да добијат. Леонардо Ди Каприо не доби воопшто награда Оскар. Наградата на Криштан. Така што убаво е, нема збор, но и без нив се живе. Да, но сепак е некое признание за се оно што го работиш. Да, да, да. Препознавањето, кругов, нели? Так, препознавањето на трудот и вреднувањето е навистина убаво ти доаѓа. Тогаш, но тоа е дента, утре дента веќе повторно треба да излезеш на сцена со некој колега твој пред публика и нема да ја носиш наградата со себе, така е, туку треба да имаш нешто кога спомна, више нема да ја носиш наградата со себе, сакам да биде, ете си Рубен со наградата со себе. Да. Ние малку денеска испрашувавме за тебе и најдовме нешто. Супер изгледаш на фотографијава и баш ово ти стојат наградиве. Викаш? Ај ми па добро, што чекам, дај ми се некој. Дај Боже да излезеш и надвор од границиве со некоја поголема награда.
Никаква прва асоциација за тебе, без разлика што беше дете актер и се уште велиш дека си го носиш детето со себе и секогаш ќе останеш на сцената додека го имаш тоа дете. Прва асоциација за тебе ми се, не знам, нешта снимени, поврзани со деца, па дури и реклами за добра вода поврзани, таа е мислам најоригиналната реклама што сум ја видела никогаш во животов. Знаеш како со да влезеш во детската психологија? Знаеш како да допреш до нив? Ма немам, знам само дека на вистина не знам. Едноставно со децата треба веројатно да бидеш чесен, искрен, како што се тие. Од кога ми се родија мене двата сина, тоа го знаеш како нешто, меѓутоа никогаш не го знаеш, мора да го дознаеш во прво лице, вака, директно. Човекот не е создаден, не е роден за да биде лош, ваков каков што е денес. Погледнете планетата Земја, на која дередже е дојдена и така натака. Ние сме создадени луѓето да бидеме добри, да бидеме чесни, да имаме искрени намери. Кога попат семенуваме, не знам, но дефинитивно семенуваме. Е сега децата се такви, доколку бидеш ти таков со нив, не верувам дека ќе имаш било каков проблем. Најпроблематичната публика во наводници во театар е детската публика. Значи представата мора да биде добра. Ако не е добра, тие ќе почнат да зеваат, ќе почнат да викаат, ќе заспијат, ќе стануваат, ќе си одат, нема да ти дадат аплауз. Ние возрасните имаме некакво лицемерие во нас, па добро, другар ми е сега тој, како ќе станам јас, што ќе си помисли дека не му е добра улогата, па секако не му е добра, не му е добра. Едноставно, нема лага кај нив. И е најтешко, но и најлесно да се да комуницираш со децата и јас навистина сум среќен што тие ме примаат така како што ме примаат. Јас се уште го чекам времето кога ќе имаме серии како во светот на бајките. Мислам дека ќе видиме мало делче од таа серија каде што свириш и многу интересно и забавно. Свираш и пееш. Денеска не си спремен за ми спомена дека не си баш во најдобра физичка форма, иначе ќе те натерав да ни ја испееш песнава. Ама не, ова е плейбек снимена, не ме си. А, извини, во студио си морал да застанеш пред микрофон. Лажев, не, телевизија е тоа, лажев, не, снимивме во студио и после отварам усна. Рубен, смене, не можеш да ме излажеш, тоа е твојот глас. Да, ама во студио е пред тоа снимен. Така е. Тука си со, кој ти прави друштво? А Нино Леви? Нино Леви е тоа. Нино Леви, да, да, да. Па не само што пееш, па и свириш. Леле, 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 мајко мила. Ова изгледа некако лесно и изгледа толку како да вие се шокувате и нешто ви е забавно. Предпоставам дека за ова треба сериозен труд, нели? Па или? За најосновната работа треба истински сериозен труд. За најосново, убеден сум. Зашто ако нема вложено сериозен труд, тоа ќе го препознаат, посебно во нашава работа, ако ние нешто правиме кое што треба тие да го видат. Ако нема сериозен труд, ако не е честно изработено и искрено, сигурно нема да им се допаѓа. Ова е една од поубавите работи што е снимено, навистина. И се е така весело, ведро. Е, работата е зошто сега нема. Да, така ќе се вратиме на таа стара болка. Па, не знам. И ти остана без зборови, Рубен. Навистина без зборови сум. Не може во еден период да се снима толку многу. Не сте свесни колку многу се снимаше. Постојано се снимаше. Во буквална смисла, постојано се снимаше. Сега да не се снима ништо, тоа е... Навистина не е несватливо. Добро, Рубен, себе, имаш две синчиња и со што растат твоите деца дома? Што гледаат на телевизија? Што слушаат? За жал, гледаат руски и американски цртани на Јутуб. Затоа што нема наши, не заради тоа што татко им не им дава. Оти ми е малку глупо сам себе да им се пуштам. Зошто? Мислиш дека нарцисоидно? Не, него едноставно чинам дека се премали за за буки крај шините, да, една и три години се. Но нема наши. Јас сум навистина слушаат музика која што јас ја слушам. Значи рок,
Битлз и Стоунс и така натака, и песничките кои што се во цртаните кои што ги гледаат. Се прашував пред некој период, купуваме разноразни милиони играчки кои што азбуки, чуда, такви, и стискаат и песни има и така натака. Зошто едноставно не се смени чипчето на тоа, таа играчка и да на македонски да зборува, македонски песни да пее. Ја сакам Македонија, ја сакам државата, купувајте македонски производи. Патриотизмот се состои во тоа, не се состои во нешто друго. Зошто јас да морам нападно да ги воспитувам, затоа што сум приморан од се друго име на друг јазик, нападно да ги едуцирам за Македонија, да им пеам македонски песни и така натака, кога тоа може да го имаат во стандард, во продавница да си го купат. Еве имаме турски серии со македонска надсинхронизација. Да, затоа ми се свиѓа. Не се шалам. Не правам, не разговарам за квалитетот на тоа што ни се нуди. Иако квалитетот на голем дел од тие турски серии не е лош, но најубавото нешто во синхронизациите е токму тоа. Чувањето на јазикот. Турците не се будали. Зошто снимаат толку многу, прво прават многу пари, затоа што снимаат многу. А второ, еве, во некое место, во Скопје, во едно студио, од нигде никаде, колку пати Турција, турски, турчин спомнавме. Така е, така е. Они си прават и маркетинг за туризмот. Ма паметни се, ние кога сме такви, не се тие криви. Тешко ли е да се надсинхронизира, пошто треба и да глумиш. Значи, не е само дека ти го позајмуваш својот глас и тоа е само читање, онака класично. Не, никако не е читање. Дали е тешко да се внесеш, предпоставам дека треба се внесеш во тој лик? Да, па не е едноставно, во секој случај не е едноставно. Затоа што треба со бојата на гласот да доловиш и она што може би актерот понекогаш него него направил или тебе не ти се допаѓа, независно. Но не е едноставно во секој случај. Без малку некои епизоди во реал тајм се снимаат, колку што трае целата епизода, толку и твојот дел, така да е прилично тешко, но доколку подолго време го правиш тоа, веќе станува рутина, како од секоја работа. Нашава работа, моја работа е како спорт. Доколку спортуваш, доколку тренираш цело време, тогаш си подобар во работата. Доколку не тренираш 5 години, ќе бидеш сигурно малку по... Рубен, треба ли многу да се надградуваш и кога си актер? Значи, не е само дека имаш талент и дека нешто си научил и си завршил факултет. Како изгледа кога еден актер се спрема, односно се одржава во кондиција? Да речеме, нели, пеачите мора да пеат, да вежбаат 2-3 часа дневно, спортистите мора да имаат тренинг. Како се спрема еден актер и се одржува во кондиција? Треба и тоа и тоа да го прави. Треба да има доволно улоги или треба нешто дома да прави некои вежби? Не, мора дома да се работи. Без дома работење не постои ниту една добра улога. Актерот да работи на пробите во театар, да се работи представа, но барем јас знам дека и сите останати актери работат дома постојано, без неколку часа дома посветување на улогата која што имаш, ти не можеш до ниједно ниво да стигнеш. Едноставно, тие 2 месеци, 3 месеци, колку веќе се работи, представат, живееш еден инаков живот. И се трудиш да станеш она што е напишано, затоа што знаете како писателите пишуваат нешто и тоа ќе остане само буква на хартија, доколку актерот не го оживее, не го направи, да му даде душа некој. Имаше свој дол кога беше на почетокот на својата кариера, да, ти многу мал почна, сакаше на некој актер, без разлика дали е американски или не знам, од било каде да личиш, имаше од некого од кого крадеше финти? Не сум крадал финти од никого, но да, и ден денешен имам идол, и мислам дека не постои глумец во светот кој што било кога го стасала, тоа е Чарли Чаплин. Мислам дека тој е најдобриот од сите нас во начинот на размислување, во начинот на неговите етиди, на пречките, мисловни, говорни, кои што ги смислувал, говорни подоцна, нормално.
ако е тоа идол. Доколку во животот успеам да сум 10% од Чаплин, кој што бил добар, тоа што ме завршил работа. Не се шал. Добар си, Рубен, си имаш уште време. Сакаш македонска музика? Сакам. Го сакаш македонскиот блуз? Имаме добри блуз твари. Изненадете ме. Момци, дали сме спремни за еден добар македонски блуз? Сакам јас нежно да ми шепотиш, да гориш и пееш од моите дупи. Осонов ме гониш со темни магии, твоите раце, мој златни окови. Со тебе раја од вино усика, жица по жица во крв се претвора. За тебе пеа до солза таку, тебе гитара што те прегрна. Вечерва дай ми од небо огнови, вини ми сенка на моите бокови. Знам, ја сум твоја, само твоја судбина. Пејам со тебе, тажна ноќна молитва. Си гитара моја, ти си гитара моја, ти си гитара. Без престана свирам, само ми пара, ти се која моја, така ја знаеш, ти се која сон. Са моја ја примаш и се која бока со мене траеш. Ја себе те пеам, ти мене не имаш. За македонскиот блуз, одлични сте. Работеше како водител на Слободна Македонија.
За што стана озбор и како излезе овој проект? Добро, глумците вас ве бива за се. Како и нас пејачиле, да не речам, за се не бива. Тоа ми е матичната работа. Се си знаеме да си работиме. Примарната работа ми е. Јас почнав, в сушност, како во радио. Во детска радиодрама, како што кажав. И микрофонот ми е, студиото ми е второто јас. За мене е најубавиот медиум, кој што е воопшто смислен. Мислиш дека со теков на времето се губи навиката да сидиме дома и да слушаме радио? Ми беше на гости Драган Б.Костич. Јас сум голем фан. Он имаше голема онака акција да го вратиме, вика, радиото во секој дом. Ни недостасува малку она социјално дружење дома покрај радиото, да слушаме хихирику како на времето кога беше недела и баба ми кога ги спремаше полнитите пиперки. Да. Јас најубавите, да речеме, не сум слушал музика, толку колку што слушав спорт, музика, спорт, во сабота и во недела. Цело мало кај мене до даска ги имаше радијата пуштени и слушавме Вардар во прва лига, што прави нормално. Радиото има посебен шарм, посебен шмек. Во истиот миг додека говориш, не знаеш дали те слуша еден, сто илјади, ни еден, може и не те слуша. Но, навистина, јас никогаш нема да престанам да го сакам радиото и да работам на радио. Инаку во Радио Слободна Македонија имам емисија за музика, ретровизија. Ми се вика емисијата, пуштам музика која што за која што ме обвинуваат дека сум ретро. Ама ретро фраер. Добро е фраер, да си сега ретро. Е па добро, ретро фраер, олд скул, има некоја душа и во тоа? Да, се шала. Може ретро да биде и тоа што е вчера направено. Добрата музика не познава временски период, не познава географија и така натака, не познава јазик на кој што е напишана. Јас ја пуштам онаа музика која што јас ја сакам, која што со која што јас сум растел и која што ден денес. Баш сакам тоа да те прашам. Како беше во времето кога ти беше тинејџер? Што се слушаше? Што беше тогаш интересно во Скопје да се слуша? Затоа што обработуваме теми од старо Скопје, а ти можеш да ми кажеш што претпоставувам било времето на 80-тите кога си бил тинејџер? Да, јас како дете слушав плочи кои што татко ми и моите чичковци ги слуша. Слушав Битлси, ми пуштаа Битлси, ми пуштаа Rolling Stones, ми пуштаа Херманс Хермиц. Ден денес ја чувам синглката од Херманс Хермиц, No Milk Today. Ми се чини дека ако мора да бидам, ако бидам приморен да кажам на која песна си го изградил своето музичко образование, тоа е баш на таа песна. Така што ја слушав таа музика, Beach Boys и така натака. Во 80-тите години и подоцна крајот на 80-тите се служеше оној нов бран југословенски тогаш. Рок, да. Тогаш нов голем бран имаше со големи бендови. И едноставно бевме, цело друштво слушавме тоа што го слушавме. Како изгледаше тоа? Собиравте нешто? Се собиравте за слушање плочи? Плочи, касети, јас како ја имав 13 години кога ја купив Трилер на Майкл Джексон и како улав шетав со плочата по малот и тоа. Многу страшна работа, значи. Да не пробуваше да играш мунвок? Не пробував. Го оставив него само да игра и јас да си ја слушам. Да ти да слушаш и да уживаш. Добро. Значи, ти се допаѓа ли ова ново време, како изгледа, како тинејџерите се дружат, што слушаат? Сите сме ние малку, не знам, субјективни за своето време и за времето велиме дека тоа е секогаш најдоброто. Знаеш зошто е тоа така? Затоа што сме биле млади. Аха. Има една анекдота во Босна, во некое село, некоја бабичка 90 годишна прашува: "Бабо, сега слободна нели Босна?" И така натака: "Бабо, кога ти беше најубаво?" "Во Прва светска војна." "Е како прва војна?" "Салбеду војни сите се била." "И ми 18 имав." Што мрајам? Сигурно е било поубаво. Така е, така е. Така што се шалам. Нормално, но има голема вистина и во тоа. Има денес слушаат младите тоа што го слушаат. Има млади кои што слушаат квалитетна музика. Познавам многу
деца кои што знаат што е квалитетна музика, има деца кои што слушаат според моите стандарди лоша музика. Но сепак се сведува на ова. Поарно е и лоша музика да слушаш или музика за која што јас сметам дека е лоша, наместо да правиш други будалаштини. Убаво е да слушаш музика во секој случај. Каква и да е. Е, сега да те прашам една тема која што може би нашите гледачи не ја знаат, дека си страстен љубител на фудбалов. И што ќе правиме, Рубенс, ако еден од твоите синчиња, па може би и двајцата навиваат за Евертон? Тоа нема да се случи. Е, како нема да... Тоа е демократија, демократија, Рубенс. Тие не се викаат прво Евертон, тие се викаат Невертон. А, Невертон. И во Ливерпул има два клуба. Ливерпул и Ливерпул резерви. Нема други тимови таму. Добро. Јас сакам само да кажам зошто го кажав ова, дека си страстен навивач на Вардар, како прав скопјанец. Дали беше дел од комитета никогаш како навивач? Абсолютно, од 87-ма, тоа е давно некад било. По Нишови, по секој. И дека си страствен навивач на Ливерпул, а Евертон за женската публика која што може би не следи фудбал да знае дека е најголемиот ривал на Ливерпул, нели? Да. Кој што Рубен сте ги признава дека постои. Од градот, иначе Мануре од Манчестер се. Аха, добро. Од каде таа страст за фудбалот? Тој е машкиот момент, оно и... Појма немам. Ја, вака, значи, има една многу важна работа која што се подзаборава. Јас кога бев помлад, тинеџер и така натака, сите девојки мислеа дека сум сељак затоа што сакав фудбал. Како се категоризираше сељак тогаш ако гледаш фудбал? Да. Зошто? Тие што сакаат фудбалерите кошака, сега се најглавни фаци. Е, ама од еден момент, од Дејвид Бекам наваму. Од Дејвид Бекам наваму и не да се следи фудбал и тогаш си шизик. Инаку кошаркарите беа тие што беа. Јас сум се момци, јас бев сељак обичен кој што сака фудбал. Добро, ама гледаш тоа е генезата на нас. Значи времињата се сменија, да за разбереме сега фудбалерите се најбогатите. Да, затоа Бекам многу го сакам затоа што навистина престана сељак да навика. Благодарение на Бекам. Па да, од него работите не се исти, не се шалам. Иако не е од Ливерпул. Ама е... Си бил некојаш можеби да гледаш надпревар на Ливерпул во живо? Во Скопје играа со работнички. Добро, а некаде можеби надвор од државава би отишол? Се, да, секако во Ливерпул ќе одам, ама цела фамилија ќе одиме, со се деца, со се дресови, со добро, се. Значи они се задоени од мали дека мора да го гледаат Ливерпул. Не, не, тука не правиме муабет за Вардари, за Ливерпул не правиме муабет. Друго можат што сакаат да прават за Вардари, за Ливерпул нема, не може да се бира тоа. Баш ми е драго дека те видовме во право светло, а мислам дека си некој open mind родител. Па сум јас, се друго што сакаат може да прават. Ама не може сега за се. Добро, дали гледаш, едниот се вика Григор? Григор. Григор, добро, и? Дамјан. Дамјан, Григор и Дамјан, по-македонско здравје, не можеше да биде и ти честитам на тоа, јас сум секогаш за тоа. Дали може би ќе бидеш... тука кога ќе треба да одбрати што сака да прават во животот. Не, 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 не. Не, а? Не, не, не се шалам. Се што сака. За се си Либерте, само ова другово. Ма не може да се бира за Вардали и за Ливерпул, како тоа. Значи, тоа за Манчестер Юнайтед ќе навива, како тоа, ќе го исалам од дом. Ова се шегуваш, знам. Пошто знаеш како се, тоа што не сакаш тоа ти се да ти доаѓа викаат на врата. Знам, ама јас нема да дозволам. Така, кажи ми што се случува ново сега во Драмски, сакам да направиме малце, да не речам, рекламна пропаганда. И со тоа го правам со Кејв. Што ќе им препорачаме на гледачиве да дојдат да гледаат? Во било кој ден може да гледаат добра представа, ова не е исто реклама, туку едноставно на вистина во Драмски има репертуар кој што мене многу ми се допаѓа. Пред неколку дена имавме премиера на представата Јов. Во режија на Сашо Миленковски, по текст на Венко Андоновски. Кој не дошол, нека дојде да ја види навистина новата актерска моќ и сила на Драмски. Затоа што на тие глумци кои што сега кои што играат во таа представа, дел од нив нормално, не се само само тие, има и останати во Драмски, ќе биде Драмски, ќе бидат носители на главните улоги во народните години. Започна работата на
Димче Николовски да работи на нова представа детска Снежана и седумте джуджиња, некаде кон средината на март се надеваме втората половина најдоцна на март да излезе со премиера и најважното на почетокот на март некаде повторно Сашо Миленковски ќе почне да работи Буре барут од Дејан Дуговски и тоа премиерата ќе биде на 21 април кога е 70 годишнината на Драмски театар. Уф, што убаво. Има некои најави за гостување надвор од Македонија? За сега не има, но рано е да кажам. А рано е, не откриваме ништо. Да. Ке чекаме да се сними некоја нова серија. Джабе чекат. Джабе чекаме. До тогаш ќе се гледаме Салон Хармони. Јас предлагам сега да видим едно клипче. Кажи ми, ова е во Господарот на Кукавицата. Господарот на Кукавицата, ето. Да, представата во не може да те препознам. Е, ова е за мене еден култен момент од серијата што се вели Салон Хармони. Само да чуеме. Што не платиш ти? Не сум будала. Со тие пари ќе му купам нешто на бебенце. И мене женска така ме зафркне. Не е криво девојчето, јас сум крив. Не знам што е работава, ама само што ќе погледнам некоја женска веднаш за трудно. Тебе, како не ти е срам. Ми се допаѓа македонскиот хумор, дефинитивно. Ма да, да. Само забораваме дека постои. Рубенс, ајде да не бидам патетична, ајде да не бидам многу лигава. Стварно ми беше кејф што имавме убави муавети и многу често сакам да ми се актерите на гости, односно на улица Македонија. Башка си скопско дете, башка и сакаш македонска музика и се некако иде усклоп тоа со тебе. Јас посакувам никогаш детето од тебе да не излезе. Јас се надам. Затоа што предпоставувам дека тука лежи таа магија кога станува збор за актерство. Не сум актерка, ама... Да. Па не само во актерскиот занает, во било кој, ако не мора да ти користи за професијата. Треба сите да го сочуваме детето во себе за да бидеме добри луѓе. Инаку, многу лошо ни се пишува на планетата. Вие актерите сте познати по тоа што убаво знаете да срочите некоја мисла, па и во пишана форма. Ова е навика на улица Македонија да ни оставите нешто како трак на овој ѕид. Го велиме сега ѕид, немаме баш реален, ама имаме плочки. Напиши нешто по своја волја, како што, знаеш, во основно ни вика, ај нешто по свој избор, како сте инспирирани. Каде да напишам? Каде сакаш. Ако сакаш нешто и нацртај. Не знам, сега можете бива и за тоа. А, да нацртам. Што сакаш. Драги мои луѓе, јас навистина уживав, пиев винце во добро друштво, слушав многу квалитетна македонска музика, се разбира одсвирана од маестралните група Маестро. Нема многу да ве замарам и да ве гњавам со една долга одјава, туку ќе ви посакам многу љубов и многу позитивна енергија. До наредната недела, односно ви закажувам средба за точно 7 дена, а ќе завршиме како што и започнавме. Група Маестро ќе одсвират нешто за крај. Ајде момци, да ве чуеме. Thank you.
Секо за секо, секја ке си пронајде. По многу зими ке се светат погледи, а криво гради рани ке ни отвори. Време ке помине, време за плачење, души ке прозбора, некој ке том знае, каде погреши ме. Време ке помине, време за плачење, тогаш е најтешко, срце ке не може ни да се покае.